Околу 350 струмичани од вчера до денес на Пладне се подпишале и поддржуваат иницијативата за закон за амнестија. Иницијативата започна вчера во повеќе општини во Македонија, односно во подрачните единици на Државната изборна комисија. Со законот се предлага намалување на казните за затворениците, а за осудените за пократко време нивно целосно ослободување. Причината, како што велат, биле лошите услови и пренатрупаноста на затворите. Значи, од вчера 30.9.2015 година започна се собирање подписи по повод граѓанската иницијатива за донесување закон за амнестија. Ова акција за собирање на подписи, односно поддршка за давање на подписи за донесување на овој закон, ќе трае заклучно од 30.9.2015 до 23.12.2015 година. Значи, подписите може да се дават во подрачно одделение на канцеларијата на Државната изборна комисија, сместена во зградата на општина Струмица. И во неја можат подписи да дават само полнолетни граѓани кои имат избирачко право и кои се жители на општините Струмица, Босилово, Василево и Ново село. Одзивот за сега е добар. Заклучно со денешниот ден, 1.10, има дадено подписи околу 250 граѓани. Од политичката партија ВМРО Народна партија денеска со соопштение излезе со што целосно ја поддржуваат иницијативата за собирање подписи за распишување референдум, со што ќе се обезбеди законска можност за ставање на дневен ред на законот за амнестија во Македонија. Во соопштението се вели, ВМРО Народна партија бара од пратениците во Собрание на Македонија едногласно да се изјаснат во корист на овој закон. Убедени биле дека секој човек што сгрешил пред законот заслужувал шанса за нов почеток.